Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите ројал коцки. Кршиме осум јајца, ги делиме жолчките од белките. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Ги матиме белките со миксер. Во садот го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Ги додаваме брашното, маслото и оревите. На ситната страна од рендето во садот ја рендаме чоколадата. Мешаме со лопатка додека смесата се соедини. Ја нанесуваме смесата во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме кремот. Садот со осумте жолчки го ставаме на пареа. Преостанатите две јајца ги кршиме и ги додаваме во садот. Во садот ги додаваме ванилиниот шеќер и шеќерот. Матиме со миксер. Го тргаме садот од оган. Во сад за матење го ставаме маргаринот. Матиме со миксер додека стане пенест. Потоа во садот го додаваме изладениот крем. Матиме со миксерот додека смесата се соедини. Пандишпанот го вадиме од тавата, ја отстрануваме хартијата. Ги отсекуваме краевите на пандишпанот, за да добиеме пандишпан во големина на обланда. На послужавник ја ставаме првата обланда со мазната страна надолу. Ја премачкуваме со крем. Врз кремот го ставаме пандишпанот. Го премачкуваме со крем. Потоа, врз кремот ја ставаме втората обланда со мазната страна нагоре. Почнуваме со подготовка на преливот. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Ги додаваме маргаринот и млекото. Мешаме со лажица. Со изладениот прелив ја премачкуваме горната обланда. Белата чоколада ја кршиме на парчиња, ја ставаме да се растопи во друго тенџере на оган. Во тенџерето додаваме масло. Растопената бела чоколада ја полниме во најлонска кеса. Го отсекуваме врвот на кесата и со растопена бела чоколада го украсуваме изладениот и стегнат колач. Потоа го сечеме колачот на парчиња. Неколку ројал коцки ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со бел шеќерен цвет и два зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 100 минути. Добар апетит!